На денешната средба од наша страна во Министерството за земјоделство, шумарство, водостопанство беше побарано потпишување на колективен договор кој Министерството го вети дека до 15 мај ќе го потпиши. Ние бевме таму да прашаме до каде е работата со потпишувањето на колективниот договор. Од нивна страна ни беше кажано колективниот договор да ги договориме, да ги прецизираме деталите со УПОС, синдикатот УПОС, и да составиме работна група, независен синдикат на шумска полиција, УПОС и претставници од Министерството. Работата оди во позитивна насока. Ние се надеваме дека на заедничко задоволство тој фамозен колективен договор кој го чекаме 20 години, дека ќе го потпишат. Кога би требало да биде конечно? Не би можел да кажам, дур не ја составиме таа работна група, ќе бидете известени благовремено.